Основните училишта од Струмица кои беа дел од проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција во образованието организираа завршен настан по повод Денот на меѓуетничка интеграција, при што беа презентирани повеќе проектни активности. Проектот има за цел да ја зајакне учеството на младите во меѓуетничкиот дијалог во училишната средина и да ја зголеми граѓанската свест и почитување на човековите права меѓу младите и учениците. Денес е посебен ден за нашето училиште и за нашата општина. Денес сме тука сите заедно да го проследиме нашето заедништво, тоа што не зближува, нашите ученици, кои заедно учат, творат и покрај тоа што учат на различни јазици, во различни училишта можат и сепак умеат заедно. Програмата што следува, а е подготвена од учениците, наставниците и родителите од сите девет основни општински училишта на општина Струмица, ќе биде уште едно мало камче во мозаикот, кој сите ние различни го правиме поубав, повреден и го оставаме како трајна вредност на генерациите кои ќе дојдат по нас. Проектот во кој активно учествуваше и општина Струмица, а паралелно е петгодишна иницијатива вредна 6,2 милиони динари и во неговите рамки се остваруваат соработка во сите релевантни институции во областа на образованието. Имаме ние со што да се гордееме. Низ овој значаен проект и добра меѓуучилишна соработка ги насочивме учениците, нашите деца, на драгоцени вредности, на меѓусебно разбирање и почитување, на толеранција и соживот, на соработка и меѓусебна поддршка. Овие деца, овие кои се денеска тука и стотици други низ училиштата во Струмица, како и илјадниците низ училиштата низ Македонија, тие се сегашноста и иднината на Македонија. Ние овде во Струмица покажавме како од мали нозе се гради општество без поделби, како од училишните клупи се создаваат генерации без предрасуди за нивната различност по верска, етничка основа или која било друга основа. Бидејќи сите тие поминуваат низ истите училишни радости и обврски, сите имаат потреба од мотив да учат и понатаму да придонесуваат за напредна и успешна Македонија, во која што секој ќе има свое место. Затоа секое дете ни е толку важно. Затоа ни беше толку важно да покажеме дека можеме да учиме, живееме и работиме заедно. Вака се гради општество на еднакви граѓани. Ќе продолжиме да ги воспитуваме и образоваме учениците во духот на соживот и да бидеме пример како еднаквите права и можности отвараат заедничка иднина. Струмица по многу нешта е пример во нашата татковина. Овие деца се тој пример. Како од темел се гради општество во кое има место за сите, како се гради иднина. Благодарам. Проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција во образованието им помага на 63 заедници во нивните напори за подобрување на училишните објекти, меѓу другото и со овозможување на нивната достапност за учениците.